Бадијала трошење на државни пари, луѓето и повеќе од добро знаат кои се предностите и придобивките кои би ги имале од членство во Европската Унија. Ние сме Европа не наликува на ништо повеќе од обична предизборна кампања на владеачката коалиција, платена од пари на граѓаните, сметаат познавачите. Во добар дел од говорот Ковачевски воопшто не ги споменуваше евроинтеграциите, туку говореше за она што тој и неговата партија си го сметаат за свој успеси. Не ја гледам потребата да се убедуваат граѓаните да бидат да ги осознаат бенефитите кои доаѓаат од Европската Унија. Втората работа е што дефинитивно е започната партиската кампања на СДСМ и во овој момент го гледам нивното арогантно однесување преку премиерот и претседателот на СДСМ, каде што надмено се однесува кон граѓаните и си дава поголемо значење поврзано со одредени теми. Според Пекевски, по оваа кампања можеме да очекуваме власта да организира и други кампањи со државни пари, каде ќе си тераат обична партиска пропаганда. Гледате дека они се веќе забрефтани и една од работите да покажат дека се на терена, друго е тоа дека компаниите кои работат или ќе работат за нив, веќе го мерат пулсот на граѓаните и го мерат мнението поврзано со рейтингот на СДСМ, тоест на коалицијата која ќе биде околу таа партија. Инаку кампањата Ние сме Европа чини 80.000 евра, а нејзиниот старт беше одбележан со говор на премиерот Димитар Ковачевски, каде тој не започна со тоа што би ни донела Европската Унија, туку да каже дека тој ќе бил повторно премиер и по изборите. Шпанија е карактеристична по уште една работа, а тоа е дека пред изборите во Шпанија противниците на премиерот Педро Санчес, кој што е социјалдемократ исто како мене, се фалеа со двоцифрено водство, за да сега после изборите Педро Санчес повторно составува влада. Така ќе биде и кај нас до година. За Ковачевски немало ништо спорно што со државни пари се тераат кампањи кои личат на партиска пропаганда. Според него нормално било да се фалат со зголемени плати во моменти кога голем дел од граѓаните се незадоволни и бараат пари за нормален живот, како и повисоки пензии во моменти кога пензионерите се на улица велејќи дека едве го преживуваат месецот.